Во рамките на подготовките за аплицирање по вториот повик од Интеррег ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Бугарија и Република Македонија, градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев оствари средба со градоначалникот на општина Гоце Делчев Владимир Москов и заменик градоначалникот Валери Сарандев. Во присуство на служби од Центарот за развој на Источниот плански регион беше разговарано за проекти со кои може заеднички да се настапи и да се обезбедат европски средства за реализација на значајни цели од јавен интерес, како и да се црпат искуства од досегашните успешни реализирани партнерства. Општина Кочани е подготвена со техничка документација да аплицира за реконструкција на мултикултурниот центар. Проект што предвидува замена на кровната конструкција, енергетски ефикасна фасада, опремување на просторот и греење. Европските пари ќе бидат добредојдени и за замена на кровот и термофасада во Основното училиште Свети Кирил и Методи, за што исто така има готов проект. Доколку се обезбеди соодветно партнерство, може да се конкурира и со проект за уредување на простор за кампирање во местноста Бавчалук, како и за зачувување на старите занаети со ревитализација на неколку воденици по текот на Кочанска река. Како што најави Илиев, во наредниот период, според критериумите што ги пропишува програмата за прекогранична соработка, службите од општината во соработка со Центарот за развој на Источниот плански регион ќе работат на разгледување на најсоодветните можности и на подготовка на апликациите за проекти.